Како го оценувате политичкиот процес во Македонија во контекст на имплементација на договорот од Пржино? Политичкиот процес се одвива забавено, со многу препреки, со многу дури и намерни задоцнувања, но сепак се одвива, сепак на некој начин се спроведува договорот. Така што во целина може каже да, се спроведува, но со значителни недостатци кои што може да имаат влијание на крајниот исход на договорот. Кои според вас се најсериозните прекршувања на тоа што беше договорено од Пржино? Најсериозните прекршувања се задоцнувањата, и тоа во однос на анкетните комисии, потоа во однос на тие веќе требаше да достават извештаи, потоа во однос на формирањето на односно на изначувањето на министри и заменици министри. Практично во се доцнеше освен враќањето на опозицијата на парламентот. Се доцне исто така и во создавањето услови за работа на специјалната обвинителка. Така што има доцнење кај клучните точки од договорот. Она што е уште позначено може би што никој не обраќа внимание на клучните итни реформски приоритети кои што исто така имаат многу големо влијание врз создавањето на еднакви услови за изборите, што конечно е и цел на овој договор, тоа многу малку се следи. Не е јасно кои од итните реформски приоритети се очекува да бидат спроведени до априла, кои можат да причекаат за понатаму. Но тоа не е нити видливо, нити јасно кажано од владата, нити пак од очекувањето од Европската комисија. Така што останува едно сиво поле. За жал, оно што се случува е што за многу итни реформски приоритети има дури и назадување, како на пример во правосудството, каде што нема напред на ниједна од точките, напротив, оно што се случува е назадување, така што и покрај организираните расправи и така натаму, реално и натаму се назначуваат, се предлагаат судии без да се сменат условите за назначување и напредување на што се инсистира во клучните реформски приоритети, ова го кажам како пример. Она што се случува околу медиумите исто така многу значајно, бидејќи еден од клучните услови да се имаат еднакви услови за фер избори се токму медиумите. Така што одлуговлекувањето на договор за тоа како може да се сменат условите за медиумското, не само медиумското представување за изборите, туку воопшто известувањето на медиумите пред изборите е клучна повреда на договорот и може сериозно да влијае на договорот. Следна точка која што ја гледам за проблематична е притисокот на администрацијата и покрај тоа што формално не можете да се фатите конкретно на некој од точките, секако има во клучните реформски приоритети точка за спроведувањето на законот и така натаму, има и за да нема трансформација на времените во трајни вработувања, но тоа не се случува, напротив. Но тука клучното е да се оновозможи притисокот на административците, а тој продолжува. И ова не може да се направи со законски мерки, многу е тешко да се спречи тој притисок врз администрацијата, тој продолжува и понатаму. Али како е можно да се обезбедат фер, слободни и демократски избори до април 2016 година? Колку и да сакаме да бидеме оптимисти, владата има една структурна предност која е стекната веќе со 10 годишно владење. Тешко дека ќе може да се обезбеди не само идеално, туку и блиску идеални услови за да речеме надпреварувачите, конкурентите на овој простор. Она што може да се направи е со неколку клучни потези, како што беа овиот договорот од Пржино, да се смени климата генерално во Македонија, да се
одстрани колку што може стравот кај гласачите и притисокот врз за гласачите, но велам за тоа е клучно барем да има сериозни промени во односот кај медиумите, значи кај известувањето и да има голема смена, да се оновозможи на тамошната контрола на медиумите од страна на владата и притисокот на администрацијата да се намали.